Ќе брен да го градиме сами, а за на тоа да се обврзат сите идни влади потребен е закон, бараат македонските инженери, чие Сдружение денеска поднесе иницијатива до извршната и законодавната власт. Тие предлагаат законот да се однесува на финансирање на овој наголем енергетски проект по должината на Црна река, кој би бил дел од националната енергетска стратегија до 2040 година. Професорот Константин Димитров, кој е дел од иницијативата, смета дека земјава може да го издржи финансирањето на изградбата на Чебрен. Ние знаеме дека може. Дали е лесно? Не е лесно. Дали е проблем? Ние сметаме дека тоа е предизвик, а не проблем. Точно е, на мака се познаваат јунаците. И тоа е еден капитален проект кој што ќе обезбеди обединување на македонското општество, ќе го подигне духот. Ќе се види дека можеме, знаеме со собствени сили, не мора се сами. Можеме да побараме помош од стратешки партнери, но ќе побараме техничка помош од Европска заедница. Со тие пари што ќе ги имаме, ќе ангажираме ако треба за некои елементи, тие што повеќе знаат, заедно да работиме. Ваков проект не може да се финансира етапно, туку за него мора да се најдат пари наеднаш, е ставот на македонските експерти кои го бранат давањето на Чебрен под концесија. За премиерот Димитар Ковачевски, приватен инвеститор е секогаш подобра опција за вакви проекти, оти тоа не го оптоварува јавниот долг. Земите ги студените американски држави, најголемите енергетски капацитети се на приватни корпорации. Јас го почитувам мислењето на Сдруженијето на инженери, или како кажавте. Тоа се искусни луѓе. Дел од нив се присутни во научната и во практичната сфера по 4 децении. 4 децении тие капацитети не се изградени во државата. Вие гледате дека минатата година ние работевме на справување со енергетска криза со капацитети стари по 45 години. Значи, 84-та година се руска технологија и Битола, и Неготино, и така натаму. И само благодарение на вештината на вработените таму, тие работеа со пон капацитет. Иако се чинеше дека по неколку децении и 13 неуспешни тендери конечно е најден инвеститор, грчката PPC Архиродон се откажа од проектот вреден 1 милиарда евра, оти не обезбедила банкарска гаранција. Од владата велат дека поради изборите кои следат, не е реално да се очекува наскоро распишување нов тендер. Македонските инженери сметаат дека давањето на ваков стратешки капацитет на странци ќе донесе огромни штети за македонската енергетска независност.